Општината ќе прави лабораториски анализи на распуканиот асфалт во Битола. Али Чулакот, мислам дека болја анализа направи. Ајде да го видиме. На лице место, наводно изведувачот ја санирал дупката. Еве, видите, нова улица, свежо крпена, еве. Кажете му, пасе рацепи. Ова е дупката, кај што надзор има контролирано за асфалто. А еве на само 1 метар до контролата. Еве и овде надзоро, тука има мерено. Еве овде, тези дупка не е дупка. И на истата улица, некои 200 метри потаму. Еве како изгледа асфалтирање на улица преку пруга. Ова е високо малце, таман за бандаж. Шо праите со асфалтиве, море, битолчани? Вака ли се прави улица во Бурса? Ја мислам дека таму кај што е згужвано, уствари, тоа со пегла треба да го помините, да видите малце поголеми домаќини, не вака да возите по улицата. Таа улицата е ставена за да се испеглат и после да одите пешки. Та не улицата направена да возите по неа.